29 член, 30 член, ама ја гледам тука дека 68 член 68 од деловникот, решение за свикување на седницата со предлогот на дневниот ред и материјалите ги предлагат дневниот ред, пратениците се доставуваат најмалку 10 работни дена. Закажана е оваа 23. Јас да одговорам, сега не кажувајте сите подпредседатели, има председател на собранието, не го учите како треба да работи, ве молам. Да, благодарам. Значи, за свикување за седницата и за предлог дневниот ред, председателот на собранието ги известува председателот на република, председателот на владата. Вие сега адхок председателе, не знаејќи да ми цитирате член од деловникот, се повикувате на Фејсбук. Ке ве молам, мислам дека сте многу посериозен од тоа што денеска пробувате да го направите, за да свикате на ваков начин криминална седница и да ги спречите пратениците на пратеничката група на ВМРО-ДПМН во моменти кога има потреба од поставување прашања, да не може медиумите да ги следат или да ги пренесат тие прашања. Навистина скандалите кои што ги имаме не се малку и сакаат граѓаните да слушнат одговори од представниците на власта. Предлогот беше на паузата меѓу 14 и 15 часот, без да оптеретуваме седница, да ги изгласаме 4 закони кои што ќе поминат на... Не, што се спремаш, кај да тропаш? Чекај, остави, јас ќе се справам со нив. Не ти тропам тебе, тропам на оние што зборуват. Добро, благодарам што внимавате на редот и ова, само уште вие да го почитувате и ќе биде секако што треба. Значи, предлогот беше од 14 до 15 часот да се одржи таа седница, да го изгласаме дневниот ред, да продолжи да работи комисијата, меѓутоа сакате да ја замолчите опозицијата да постави прашања од скандалите кои што се случуваат не само овој месец, посебно последната недела во државата, туку и во изминатиот период од владењето на оваа власт. Почитувам председателе, почитувани членови од мнозинството, нема да успеете да ја замолчите опозицијата. Деловникот не знаевте, почитувам председателе, да ми го цитирате. Затоа ве замолувам да не ми читате член 29 за пратенички прашања и за редовност и должност за работа на пратениците. Пратениците се тука да си го соберете мнозинството, да биде тука и да се однесувате согласно деловникот, да закажувате седници, да известувате до пратениците, не како што зборат новинарите дека одржуваме лото седници, не знаеме која точка и која седница кој ќе биде ставена тој ден на дневен ред, а не да се спремаат и да бидат подготвени за работа пратениците. Замолувам уште еднош да ми го цитирате членот врз основа на кој ја донесовте одлуката да ја прекинете. Да завршам сега. Ми тропаше кога не треба, сега да ја завршам мислата. Заврши времето. Да ја завршам мислата. Заврши ја мислата. Значи, да ми го цитирате членот врз основа на кој решивте да не се одржи скандалозно седницата за пратенички прашања, а да почнете седница која што треба. Ви дадовме добар предлог да се одржи на паузата, тука се пратениците на ВМРО-ДПМН и да го изгласаме ово. Благодарам. Благодарам и ја тебе.